Во вчерашниот ден на локациите могила, значи во паркот кај Сатот, пред споменикот на Тоше Проески и во Дима Наредников, насадивме околу 80 бризи, 1250 зимзелени и 1250 расат, они цветен расат. Вредноста на ова инвестиција е околу 250.000 денари. Со ова го освежуваме овој дел и на могилата, и во паркот по Сатот. Дима Наредникот, меѓутоа тука нема да застанеме, веројатно ќе има и нов дел, кај што ќе одлучиме и во селско дел ќе затвориме овој дел. Значи, секоја година на овој начин ние го обновуваме дело на парковско дел со, ајде викаме, нови содржини. Продолжува пролетното освежување на градот заедно со јавното комунално предпријатие Комуналец. Покрај цвеќи на садници, обновување на зелените површини во парковите, ќе бидат изградени нови парковски површини и содржини во различни делови од градот. Да напоменам, моментално се уредува паркот пред театарот, музичкиот парк Врбенско мало. Исто така започна изградбата на еден преубав парк помеѓу зградите во Ѓогдере. Исто така ќе продолжи озеленување на парковските површини во Точила, Карши училиштето Блаже Коневски, да се дозаврши тој дел, за подоцна да се профилиме од другата страна на улицата, другите згради кои се над црквата Света Петка, каде што се подготвува еден преубав проект, што значи тој дел на градот ќе биде освежен. Исто така имаме барајна од други урбани заедници, како што се зградите под касарните и некои други места, паркот Орде Чопела во Вараш, кој ќе биде освежен, како нова парковска површина. Мислам дека не се запоставени населените места, таму се градат не само парковски површини, туку комбинација со детски игралиште и да не заборавам дека е при крај изградбата на едно преубаво детско игралиште пред старото училиште Кочораци. Целта на локалната самоуправа е да го задржи приматот на ниво на Република Македонија како прилеп да биде еден, како и досега, од најчистите и најзелени градови. И да напоменам, сегде каде што се градат парковски површини, практикуваме да се избушат и бунари за технолошка вода со цел да можат полесно да се полеват и одржуваат тие зелени површини. Секогаш сите овие проекти кои ги реализираме по барање на граѓаните и урбаните заедници. Паркот на могилата е едно од најубавите места кој што е посетено од илјадници луѓе во текот на секој ден, посебно пролетниот период, најголема е посетеноста, па и летниот период. Ќе биде обогатен со нови содржини покрај новите садници, цвеќи на зелени површини, ќе бидат малку реконструирани и постојаните игралишта. Се направи едно преубаво фудбалско игралиште со голем фудбал, каде што се одвиваат првенствени утакмици. Исто така ќе биде средено и со нова песок, плажарска песок, игралиштето за одбојка, што значи ќе биде едно летно изненадување за сите оние кои обожаваат одбојка и волейбич за летниот период. Исто така припремаме и терени за мини-голф, а во есенскиот дел, октомври-ноември, ќе започне изградбата една посебна атракција, тоа е град на дрва, кој што ќе биде една посебна атракција за сите граѓани, посебно за најмалите во градот Прилеп. Што значи, могилата станува доста атрактивно место и со самата приватна инвестиција, изградбата на аквапаркот, кој одма непосредно до могилата, ќе започне да работи во овај летен период.
Thank you.